Кој и да дојде после мово владеење, стварно ќе треба да биде добар менаџер за да ја исправи работата. Тоа таму е дојдено. Помоќ и магија и чаровни пикови. Никој, јас мислам, дискусијата на колегата Котески беше во тоа и на тоа упати најмногу, бидејќи можностите на директорот на Жабени се тие. Се гледа по финансискиот извештај и максимумот што може да го даде е толку. Али лагите и манипулациите што ги прават на неговиот грб и што го имаат оставено таму заложник, да се бори сами, а некој толку се маваше гради со тие објекти и фирми кои треба да дојдат таму, тоа е друга приказна. Една фирма заборави, таму стои темелот, бев завчера го видов, за ПВЦ дограмата. Таа инвестиција ја заборави да ја кажеш. 25 луѓе се сликаа, таму само темелот седи, само лопатата и темелот. Мола? Ајде, ве молам, ве молам, ве молам, не, тоа не е спорно, значи, за тоа не разговараме. Бараме да најдеме, значи, тоа што функционира, функционира. Да видиме зошто останатите не се дојдени и не функционираат. Тоа е проблемот. Значи, ако гледаме за во иднина, ако треба политички да се препокаже, џабе ќе разговараме. Илче Димовски.